Господине министер, жалам, но ја промашивте темата. Вие некој отчет ми читавте тука, но јас ве прашав конкретно за Овчеполието. 4500 хектари земја. Овој одговор да го дадевте во селата Ерџелија, Мустафино, до Лозово наму, не знам како ќе си поминевте. Јас знам, бидејќи сум била на терен. Во 2 часот ноќе се јавуваат земјоделците. Нема вода. Ако нема вода, нема род. И сега вие ми кажувате за план и за долгови, а замислете, објавувате оглас, ако имате долгови, нормално е да направите рационализација, па и 2 години сте веќе на власт, требало досега да направите реорганизација, рационализација. Вие вработувате 12 административни работници, раководители, книговодители, архивари, благајник и возач, а немате сезонски работници кои што ги поправаат каналите. Тие канали се стари, знаеме. Не, ве молам, ве молам. 12 административни работници наместо да платите и да вработите луѓе кои што ќе ги поправаат каналите. И говорите за долгови. Каква е таа рационализација? Значи, недомаќинско трошење на средствата, а зборите за долгови. Па 2 години сте на власт, можевте ова да го направите. Сега вие сте нов министер, меѓутоа стариот требало да ви ги каже проблемите. И вие оттаму и потекнувате. Вие сте тие кои што треба да ги решите проблемите на земјоделците. Не, и сега знаете што ќе се случи? Ќе има суша, ќе нема род. Земјоделците ќе побараат од вас, ќе направат комисија, како минатата година и предминатата, ќе побараат од вас оштета. И ќе го прашаме тука на пратеничко прашање премиерот Заев колку пари ќе даде на земјоделците за оштета. И вие ќе говорите за, не знам, реорганизација, за долгови. Сега моментот да ги поправите цевките. Луцарката веќе никој не ја обрнува внимание. Знаете ли тоа колку е штета? 4500 хектари земја. Ќе ве молам, немојте да ми говорите за долгови, а во меѓувреме, тоа е лапсус, а во меѓувреме вие објавувате оглас за вработување на 12 административни работници. И не знам колку е точен податокот, еве, проверете, кажете ми, дека директорот на водостопанство на локално ниво подрачно зима 70.000 денари плата, ве молам. Па ако сте во долгови, направете намалување на платите, не знам. Не знам дали е точно. 70.000 денари зима директорот во подрачното во водостопанство. Проверете го тој податок. А немате сезонски работници кои во моментот ноќе треба да одат да ги поправаат каналите. Благодарам.